Од вчера, 28 октомври, стартуваше новиот начин на плаќање на билет за едно возење со ЈСП преку бројот 185 со СМС порака. Цената на билетот не се менува и останува 40 денари со вклучен ДДВ. Начинот за новото плаќање е следен. Патникот од својот мобилен телефон врти на бројот 185, при што слуша сигнал и говорна порака. Купивте билет за едно возење со цена од 40 денари. При вртење на бројот 185 не е потребно телефонот да се приближува до валидаторот. Наплата се врши во истиот момент кога корисникот го завртел бројот 185 и го слушнал сигналот без разлика дали е докрај и слуша наговорната порака. На мобилниот телефон стигнува потврдна SMS порака во која ќе пишува: купивте билет за едно возење со цена од 40 денари. Доколку патникот има проблем со телефонската сметка, можно е да ги добие следниве пораки: трансакцијата е неуспешна, немате доволно средства на вашата сметка. Трансакцијата е неуспешна, имате активирано забрана, јавете се кај вашиот оператор. Веќе купивте возен билет, обидете се подоцна. Трансакцијата е неуспешна поради технички причини. Трансакцијата е неуспешна, имате надминат лимит за користење на оваа услуга. Воедно од ЈСП ги информираат корисниците на услугите дека функционирањето на старата мобилна апликација Скопска ќе биде прекинато. И истовремено, почнувајќи од 30 октомври 2024 година, ќе биде пуштена во функција новата мобилна апликација Скопјебус. Истата може да се превземе преку мобилните апликации на Play Store за корисниците на Android уред и App Store за корисниците на iPhone.